Синоќа во галеријата при Домот на културата „Иван Мазов Климе“ во Кавадарци беше отворена втората самостојна изложба на младиот ликовен талент од нашиот град, Пане Хаџивасилев. Хаџивасилев годинава беше матурант во Средното општинско училиште „Киро Спанџов Брко“, а оваа втора негова самостојна изложба носеше наслов „Бесценети креации“. Во улога на наратор на истата беше кавадаречкиот актер Диме Коцевски. „Бесценети креации“. Тој кажа дека не е ненамерно така крстена оваа изложба. Тоа е едно прикажување на овие 28 дела, на овие слики, на овие цртежи. И со ова тој сака да ни покаже дека и човекот и животните, и за тие два вида, значи, нема ништо побесценето од своите чеда. Тие мали, нежни лица, тие мали делови биле големи мотиви за тој да ги направи овие 28 креации. 28 креации кои што на еден начин ја претставуваат таа креативна љубов на малите бесценети креации. Еве што за самата изложба, но и за идните планови ни рече авторот Пане Хаџивасилев. Втора моја самостојна изложба и, како што гледаш самиот по мене, малку сум возбуден. Бидејќи не очекував и овој пат да достигнам успех во мојата кариера. По оваа вечер и јас сакам да претставам 28 дела, од кои што сакам да комбинирам дел од животинскиот и човечкиот свет. Малку поапстрактно и во темата на график. Па, секогаш сум за нов предизвик и секогаш ќе барам нешто ново. Така да во иднина очекувам и подобри дела од овие. Поради некои финансиски проблеми, школувањето во Шпанија ќе го одложам, но затоа ќе го продолжам во Бугарија. Ова лето се надевам дека ќе бидам повторно дел од ликовната колонија „Михајлово“ Кавадарци, па ќе се видиме.